Нов раскол на Илинденска. Министерството за економија не било вклучено во преговарањето за така наречените стратешки инвестиции и не било предлагач на законите за кои има предупредувања дека ќе удрат по енергетската независност и ќе предизвикаат сериозни финансиски штети на државата. Министерството ќе бара отчет од преговарачите за една од инвестициите. Оттаму не сакаат да прецизираат точно која инвестиција е проблематична, но се алудира на изградбата на комбинираната гасна централа во Скопје од грчки Митилинеос, според тоа што за нив е спорна државната помош. Митилинеос единствени добиваат 50 милиони евра од владата во кеш. Ваков пример, велат, немало никаде во регионот и пошироко. Тоа што би било спорно е за лиценцирани, рентабилни, профитабилни инвестиции да се дава директна државна помош од страна на владата, заради тоа што таквите инвестиции кои веќе имаат индиректно вид на помош, било тоа да се финдик тарифи или договори за откуп на електрична енергија, значи веќе ја користат државната помош од влада. Двојно да се дава државна помош би било спорно, никаде го нема тоа. Објаснувањето за државната помош според директорот на ТИРС беше дека тоа било еден од начините како да ја привлечат грчката инвестиција. 50 милиони ќе се даваат наводно по динамика на реализирање. Од она што досега можеше да се види за оваа инвестиција, Македонија веројатно се согласила на се што побарале. Министерството за економија, ако е потребно, ќе побара и формално правно враќање во влада согласно мислењата на институциите, меѓу кои државното правобранителство, од каде Алфа веќе 3 дена се обидува да дознае како постапиле за предлог законите. За одредени инвестиции моментално за 3. За една од нив има сомневања дека треба да се репреговара, бидејќи ние како Министерство за економија не сме биле директно вклучени во преговарањето. Мислиме дека треба да се репреговара со потенцијалниот стратешки инвеститор за одредени работи, мајки во предвид мислењата од надлежните институции каде што се вклучени државниот правобранител, Комисијата за заштита од конкуренција, Министерствата за финансии, за транспорт и врски, земјоделие, животна средина, потоа ЕСМ, МЕПСО и други институции кои треба дополнително да го дадат своето мислење. Предлог законите веќе го минаа првиот собраниски филтер, а со истите инвеститорите ќе имаат многу поволности. Од закуп на земјиште по многу ниска цена, ослободување од давачки до загарантиран откуп на произведената енергија. Инаку, ова не е прв случај кога владата турка закони без да го земе предвид мислењето на релевантното министерство. Последен беше примерот со законот за рестриктивни мерки, каде беше пуштен во собрание и покрај негативното мислење за законот од Министерството за правда.